Имено бизнисменот Лјупчо Палевски го посипа со боја главниот и одговорен уредник на дневниот весник Слободен печат Бранко Геровски. И тоа се случи пред Скопското кафуле Манда. Како што најавија двајцата точно, напладне се појавија на закажаниот двобој, кој пак предходно го организираа на социјалните мрежи. Со колегата новинар Христо Ивановски зборуваме за состојбите во медиумите. Христо, добар ден, добре дојде во студиото повторно на телевизија Нова, стандардно во овој термин. Еве, оваа тема токму денеска ја одбравме за дискусија, каква е состојбата на медиумите, но напразно би било се доколку не го видиме видеото за тоа што се случуваше денеска точно напладне пред Манда во центарот на градот. Да го погледнеме. Еве ти револуција. Револуција. Фарбан со национални бои, шарена револуција, трае герој. Тоа е, толку. Тоа е шамар. Ај, врати се малку, брат. Заврши. Што сакаш? Тоа ти е таа твоја шарена револуција, од тебе не сум задоволен, сега те фарбам, кој ти шо фарбаш и скради. Толку чекам уште 10 минути. И така, Христо, видовме што се случи денеска во центарот на градот. Иако беше најавено уште вчера вечер на социјалните мрежи, очигледно е дека социјалните мрежи земаат голем замов со оглед на тоа дека и голема група на граѓани денеска се собраа токму пред Манда за да видат што ќе се случи. Нашите колеги, моите, твоите колеги, наместо да продуцираат вести, денеска се топ тема, главна вест на денот. Да, кога новинарите ќе станат вест, тоа значи или некој добил закана од новинарите, или бил тепан, но главно, ако си како новинар вест, тоа значи тоа. Во случајов видовме дека и Геровски, мојот поранешен главен уредник во Дневник, и УПА поранешен собственик на Медиум, направија една пресметка и на некој начин само му дотурија боја на онака црно-белото новинарство во кое долги години живее Македонија. Мислам дека овој настан само ја покажува целата беда или мизерија на македонскиот журнализам кој трае во континуитет едно-две децении. Ако во еден период може би мислевме дека сме го достигнале врвот на квалитетното новинарство, тоа е некаде до почетокот на 2000-2001 година, по конфликтот, внатрешниот конфликт во Македонија, работите одат многу, многу наназад. И сега сме во период кога ни се затварат медиуми, кога немаме квалитетно новинарство, кога социјалните мрежи диктираат лажни вести и прават ситуација како што беше и во конкретниот случај. Да не беа социјалните медиуми, јас искрено немаше ни да знам за оваа пресметка, која на некој начин ја испровоцирал исто така наш поранешен колега. Сега да не спомнувам имиња, тоа не е ни битно. Битно е дека со вакви инциденти или со вакви пресметки пред кафуле каде што се собираат главно новинари, јас не сум бил во Манда, но знам дека таму се собираат новинари, порано се собиравме во бифето на Сдруженијето на новинарите, па се дискутира теми каде се новинарите и се демонстрираше некаква солидарност. Сега на овој начин само се поместува дискусијата на она што, за кое треба да бидеме фокусирани, да не боли, значи каде е нашето новинарство,
А вака се ќе зборуваме кој е во право. Дали Љупчо Палевски е во право, што го обои црвено-жолто, или е Геровски во право, што го предизвика и на некој начин е жртва. Се, кој е жртвата, кој не е. Мислам дека ќе се дискутира на оваа тема уште ден-два, но повторно ќе мора да се, се извинувам, да се вратиме, што би рекол, на местото на злосторството и да го погледнеме зошто и како да се спаси македонското новинарство. Христо, повеќе од 30 години си новинар, може ли да направиме една споредба? Каква беше работата порано? Каква беше релацијата на новинарите? Беа ли волку поделени колку што се сега? Јас спомнав дека се собиравме главно во Сдруженијето на новинарите. Сега имаме уште едно Сдружение на новинари. Имаме ЗНМ и МАН. Меѓутоа, тие две сдруженија не соработуваат, имаат тотално спротивставени ставови. Значи, ние сме во некој, на некој начин во идеолошки конфликт. Не можеме да се разбереме. Левичарски и десничарски. Порано не беше така, без разлика што постоја разлики. И не говорам само за периодот на социјалистичкото време, кога имаше само два медиуми на македонски јазик, дневни вестници, имаше и македонска телевизија. Значи, немаше повеќе партиски систем, но новинарите беа поделени по суетност, но не и по професија. Значи, тие си беа солидарни и на нив им беше главен кодексот на новинарите. Кодексот на новинарите не е измислица на 21. век. Тој си постоеше и предходно. Измислица на 21. век и на нашето новинарство е да се тргне од дневните редакции или од десковите кодексот на новинарите, да се заборави на нашите обврски и да се шиба некаква си идеолошка платформа која нема врска со новинарството. Тоа денеска е, можеме да го видиме, доказ за она што се случува. Ние немавме денеска новинарство во предманда. Немавме, но имавме пресметка на некакви си индивидуи кои нешто сакаат да докажат и така натаму. И жално е што, например, такви индивидуи се перјаници во новинарството и едуцираат млади кадри. Ја не знам што ќе ги едуцираат. Од вакво нешто не можете вие да едуцирате. Напротив, само сте лош пример. Актуелене деновиви извештајот на Прибе. Ајде малку околу делот за медиумите, за новинарството. Кои се пораките за да се среди медиумскиот простор и пазар во извештајот? Прибе практично е човекот кој беше принуден за добри пари да измисли повторно топла вода во Македонија во повеќе области, меѓу другите и во медиумската сфера. Ние што сме во овој бизнис и што сме во оваа професија, добро знаеме што му недостасува на македонското новинарство. Но, ете, експертите на Прибе рекоа дека имаме проблеми во медиумската сфера. Тие кажуваат дека има 130 радио и телевизиски канали, но само 5 дневни вестници, од кои јас читам само 3 на македонски јазик, другите не можам 2 да ги прочитам. Значи, многу малку. Печатените медиуми, дневното новинарство печатено настрада. А сега е проблемов како нешто да се подобри во сферата на ТВ и радио просторот, затоа што социјалните медиуми работат, би рекол, онака на диво. Нема законска регулатива и тие прават што сакаат. И мислам дека тука, според мене, Прибе во право кога вели дека освен само регулација, на македонското новинарство му треба и регулација, што значи закони, и тука пред се мисли на аудиовизуелната сфера. Печатените медиуми повторно се некако оставени настрана, но мислам дека тука треба се размислува намалување на ДДВ, не само за ТВ и радио станиците, туку и за печатените медиуми, и дури мислам дека предлогот кој еднаш се пушти во јавност да се субвенционираат печатените медиуми е добар, затоа што ние вака... Тоа се случува и во повеќе држави на светот. Па, знаете што, во овие 25-6 години транзиција, Македонија практично не ги спаси своите печатени медиуми, кои беа под државна капа, и таа една од ретките земји на која тоа и се случи. Практично се губи на тој начин националниот код, но и се губи една база каде што се прават добри новинари. Да речеме, Нова Македонија и Вечер беа базата каде што се правеа добри новинари и од нив се направеа потоа другите медиуми. Ние сега таа база ја неаме. Нешто слично се случува во телевизијата. Значи, МРТВ низ овој процес самата себе практично се загуши заради политичкото влијание, заради лошото финансирање и така натаму. И сега сте во еден вакуум. Што да правиме со новинарството?
тешка состојба е, затоа што немаме кадри. Ние уште малку ќе отидеме во пензија и ќе има еден голем јас меѓу новите новинари и тие што отишле. Значи, нема континуитет на продолжување на некаква новинарска традиција. Згора на тоа што идеолошки сме и етнички поделени, значи, албански медиуми, македонски медиуми, тоа се два посебни света, левичарски, десничарски, исто така, и не сакаат очи да се видат, еве тоа го гледаме како изгледа, па дури работите се отидени до тому што ако да речеме Соросови фондации или некои други, USAID или такви мрежи кои помагаат левичарски, главно левичарски медиуми, со пари, со логистика, со кадри, со стручни совети, се одобрува, помагање на десничарски медиуми се толкува како ерес. Навистина е тоа една изместена диоптрија. На Македонија и требаат и леви, и десни опции. Тоа значи и медиуми кои размислуваат со десни опции и медиуми кои размислуваат со леви опции. Вие тоа не можете да го исклучите. Така функционира светот. Ние сме тука лош пример. Кај нас десничарските опции се сатанизирани. Од друга страна, ние немаме ниту по фондови во медиумските куќи кои ќе финансираат истражувачко новинарство. И на крај кој ќе видите, целата оваа слика е поприлично мрачна и покрај тоа што денеска видовме малку боја, која падна, за жал, на, еве, на кошулата на Бранко Геровски. Така, и тоа го кажав и во мојата најава. Наместо новинарите да продуцираат вести, тие денеска се топ тема во медиумите. Прокоментиравме каква е состојбата во медиумскиот простор. Со оглед на тоа, Христо, дека имаш повеќе од 30 години работно искуство, репер си, за да можеш да го кажеш дефинитивно своето мислење, па и да направиме една споредба за тоа како било порано, а како е сега. Ти благодарам, се надевам дека овие слики ќе бидат се поретки во иднина.